Променливи се бројките на ученици во различни училишта. Сега има малку отпори кај асистентите. Тие сакаат да бидат како во Македонија, во другите држави тоа е различно. Луѓето се помобилни, ние сме мала држава и ние сме статични. Еден наставник кога ќе се вработи во училиштето што му е блиску до дома, тој не сака да го промени тоа училиште. Нели? Иако можеби во некое друго училиште има повеќе потреба. Отколку овде. Ако имаме паралелка со 5 деца, со еден наставник, дали е тука неопходен образовен асистент ако детето е со лесна попреченост? Не. Наставниците, значи замислата на претходните министри за тотална инклузија, со која јас не се согласувам и постојано кажувам дека не се согласувам, беше таа, дека сите деца треба да влезат во регуларните училишта и наставниците да работат со нив. Па после се сетија дека треба и образовни асистенти, па ги вклучи и образовните асистенти. А јас повторувам, во училиштата, не во сите, но ќе вработиме. Во училиштата има дефектолог, има педагог, има социјален работник, има психолог. Сите тие се некаков образовен тим, стручна служба која е во корист на образованието. Тие треба да се вклучат во овие работи. Ако во моментот нема образовен асистент, психологот ќе влезе, дефектологот ќе влезе и ќе ја сработи работата.